Како ПСС ќе продолжи да го поддржува чистиот воздух и безбедното возење во Македонија? За во иднина, какви се плановите? Па, ние и за во иднина планираме да продолжиме на истиов начин, да бараме институционално, заедно со другите колеги, да бараме промени на еколошките норми, заострување, измена на законските прописи, бидејќи некои прописи се прилично стари, а ние мора да ги користиме, затоа што тие се сега на сила. Значи, да се измени во корист на побезбеден сообраќај, побезбедни возила, побезбедно учество во сообраќајот и поголема еколошка свест, подобра еколошка слика за сите нас. Се трудиме и секојдневно сме во комуникација со компании надвор од нашата држава и од европските земји и се обидуваме да дел од нив примениме и кај нас. Но сега за сега многу од тие мерки можеме да ги применуваме само волонтерски и со доброволно прифаќање од сопствениците на возила, бидејќи немаме обврска тоа да го правиме обврзно и законски, немаме обврска некого да натераме да тоа го прави. Факултативно е. Да, факултативно. Ние може да предложиме, дел од тие мерки ги правиме промотивно, понекогаш и бесплатно. За да почне да се прави некаква навика кај да се некако анимира свеста на сите граѓани, свеста за исправно прво возило, за безбедно учество во сообраќајот и подобра еколошка средина.